Убава е навиката да можеме некако и та прекрасна релација со Ешерзетско село или со сите други културни наши музички, спортски, генерално социјални платформи да ги продолжиме секако нели тие наши релации или пак самата динамика на одржување на кампањата. Кампањите кои што ги имаат, меѓутоа така се случи и со SOS Детско село пред години кога повторно нели се стартуваше утринската на Телман на нашата фреквенција и се сеќавам дека ќе ме позовете само пред да дадам најава нели на денешната тема. Александра, дали минатата година се славише 25 години од SOS Детско село? Оваа година славиме 20 години од SOS Детско село, кој што всушност се 22 од самото постоење, меѓутоа ние со корона пандемијата малку го поместивме, ја поместивме прославата. Значи официјално убави два големи јубилеи, поточно две децени од овие кампањи. Е сега би можел само еден вовет на денешната тема, тоа ќе биде проследено секако со илустрација на видео или фотографии, за она што ќе говориме. Да, подај рака и промени живот, стани згрижувач, можеби многумина знаат за оваа кампања бидејќи од 2017 е веќе активна. Слоганот на кампањата за промоција и понатаму на згрижување, која има за цел да се зголеми бројот на згрижувачки семејства во нашата земја. Националната кампања се спроведува од страна на токму нашата прекрасна релација со кампањата на SOS Детско село во соработка со Министерството за труд и социјална политика, локалната власт и со поддршка на Германското министерство за економски развој и соработка. Така што за се сеќавам нели првиот настан годинава говоревме можеби некаде и на почетокот на годинава. Всушност нели говореа и истакнати личности од областа на социјална заштита и сите тогаш и понатаму патуваат апел до сите присутни да подадат рака, да ги променат животите на децата и да станат згрижувач. Секако овие прекрасни видеоматериали се всушност илустрација или само подтик за она што работеше изминатиот период и SOS Детско село или годинава конкретно за во рамки на кампањата подај рака и промени живот, стани згрижувач. За искуствата, бројните искуства ќе говори Александра Мојсова, веќе ја погледнав утринава таа не утрински наш соговорник, специјалист за застапување и комуникации на SOS Детско село. Верам дека само ова се дел од фотографиите или видеата, можеби и од вашите колеги соработници, меѓутоа и некои од веќе згрижувачите кои што имаат прилика одблиску да ја запознат кампањата што се вели или да бидат директно вклучени во истата, да бидат згрижувач, ќе ни кажеш околу бројката и на каков хуман третман овие дечиња всушност ја добиваат токму од овие семејства. Добро утро. Добро утро, Марко. Убава е пораката што секогаш ја праќаме со вас. Благодарам. Ти благодарам за поканата. Драго ни е повторно нели да си поприкажеме накратко за колку е всушност хумана и навистина срце стоплувачка згрижувачката професија. Баш така. Да, сликите кои што одат позади, значи во моментов се всушност Нусрет Бурати, Силвија, Мира Печинова, Оливера и се само дел од нашите згрижувачи кои што се всушност нашите херои во општеството. Уште на почеток би сакала да ги означам и да им дадам нели почит, сета моја почит кон оно што го прават. Кампањата, всушност, накратко за кампањата ќе проговорам повторно. Започна оваа година, всушност, таа што спомена ти беше предходна кампања, меѓутоа со истата цел, нели, кога и започна згрижувачката приказна на еден официјален начин заедно со деинституционализацијата, нели. Од оваа година започна кампањата Подај рака, промени живот, стани згрижувач, која што се одвива низ 25 градови во Македонија, од кои што веќе поминаа 24, да, речи се. Зарем поминаа 24 и обезбедени градови. И од следната година се планираат активности на годишно ниво, се со цел да се информираат граѓаните во однос на згрижувањето, да се зголеми бројот на згрижувачки семејства и секако да се намали стигматизацијата со која што децата без соодветна родителска грижа нечесто, мислам, неретко се соочуваат. Не залудно го споменам дека сиве овие години колку трае утринската на Телма, ја имаме таа релација со вас и можеме директно да допреме секако нели до овие кампањи. Ти кажуваш, да, годинава нели официјално имавме прилика нели да посетиме градови широм Македонија, околу 25 на број, меѓутоа кампањата е продолжување на процес кој земјата започна да го спроведува од 2017 година, кога вели се спроведе трансформација на сите големи институции кои згрижуваат деца се со цел да се обезбеди посоодветна грижа и средина за раст и развој преку нивно згрижување во семејства кои функционираат во својата локална заедница. Се сеќам кога јас и ти непосредно пред почетокот на кампањата седнавме и ме избрифира, поточно ми даде информација на каков начин може да се стане згрижувач, што ќе потикнеме и понатаму. И знам дека тоа централно прославување на оваа, да речам, турнеја која што започна низ градовите беше
беше, ако не се лажам, на площад Македонија, така? Од Скопје започна целата приказна. Да. Воедно на 1 јуни, кога и Меѓународен ден на детето, заеднички изминавме нели многу градове, би искористила оваа шанса нели да ги поздравиме локалните самоуправи кои што се вклучија, да, само иницијативно и проактивно нели некој во поголем, некој во помал интензитет, меѓутоа непосредно бидејќи детето од заеднички интерес за сите и заедничка одговорност, сите покажаа нели поддршка кон кампањата и им посочуваме благодарност за тоа, се надеваме дека во иднина сите општини, односно локални самоуправи ќе вклучат мерки за згрижувањето како дел од социјалната заштита во локалниот буџет, нели како стимулативни мерки за поддршка кон згрижувачите, што ги добиваат како месечен надомес секако за дечињата кои се. Тоа е државата, така. Да. Тоа е државата, има месечно ниво, на месечно ниво се добива со навршување на месец на стаж од 15 години се добива и траен надомес. Згрижувачите можат да бидат истовремено вработени или невработени, значи не се прави разлика. Исто така би нагласила дека не се прави воопшто разлика дали имате брачен партнер или нема брачен партнер згрижувач, значи сите комбинации се можни, може згрижувач. Тие сегменти, да речеме, се отфрлени во критериумите кои што се може да биде згрижувач, така што ќе исполниш. Така, не правиме разлика во однос на тоа статусот кој што го има, може би згрижувач. Практично секој може да биде згрижувач, може да имате веќе биолошки собствени деца, потенцијален згрижувач, може и да немате, во тој сегмент сме многу отворени. Оно што е важно е да се биде само нели психофизички здрав, да се има навршено полнолетство, да се има минимум 18 години разлика помеѓу згрижувачот и згриженото дете, згриженото лице и нели да се има најмалку основно образование, значи критериумите се прилично едноставни за прифаќање. Оно што друго би го напоменала е се нели центрите за поддршка кои што и вие Марко ги спомнавте, центрите за поддршка на згрижувачки семејства всушност се формирани од изминатава година. Тоа е кога државата нели ги преформираше веќе постоичките центри 11 октомври Дом за деца и Домот за доенчиња Битола во центри за поддршка на згрижувачки семејства и ги значи сите дечиња кои што претходно беа во домот сега се во згрижувачки семејства или во мали групни домови. И со детското село е третиот нели центар за згрижувачки семејства кој што официјално доби доверба од државата минатата година да стане официјален центар за поддршка на згрижувачките семејства и на државно ниво имаме околу 330 семејства на 579 корисници веќе. Браво, ке те прашав за бројката, нели колкава бројка на згрижувачи, меѓутоа одлично е, мора да признам дека бидејќи и вистина, како што ти еднаш ме испомена во таа непосредна прилика пред почетокот на кампањата дека вистина многу деца треба нели да ја променат својата форма на згрижување, имаат потреба од топол дом, љубов, грижа. И мислам дека никој не треба да биде поштеден од истата емоција. Сите граѓани ќе можат еве од сега понатаму и преку ова гостување да добијат нели дополнителни информации. Велиш повеќе од 350 згрижувачки семејства и како рече си бројка од 600 корисници. Да, 330 се во моментот, меѓутоа таа бројка е постојано менлива и така се зголемува. Да, можам да кажам дека сме навистина позитивен пример во регионот. Можеби не сме најдобриот, меѓутоа во споредба со останати држави сме позитивен пример. Да, доста напредни по ова прашање и нели нашите стручни работници, експерти работат неуморно. Би пратила особен поздрав и до нив, до колегите од центрите за поддршка, до колегите од центарот за социјална работа и до колегите од ТСС детско село и министерството нели за труд и социјална политика на начело. Значи тие навистина се трудат со сите сили да обезбедиме што поголем број на згрижувачки семејства и истовремено да им ја пружиме сета на експертска поддршка, стручна поддршка, психолошка поддршка, психосоцијална поддршка. Се сеќавам и сакам да го поттикнеме. Како можеве во моментот не гледаат и забележуваат во нашиот Кајрон успешна кампања која што спроведувате, како може и кој може се да биде згрижувач? Спомена некој од оние едноставни критериуми. Што сакав друго да те прашам, дали се уште може би во моментот бидејќи делиш постојано се менува нели бројката, има дечиња кои што чекаат на листа да бидат згрижени. И на каков начин е веднека биде ова само конкретен повик овој денешен датум за да го сторат тоа? Така, јас би нагласила, покрај она што веќе го кажав, би нагласила дека една од главните социјални алатки спроведени со оваа кампања, креирани, се всушност веб страницата www.згрижување.мк, телефонската линија 075-277-447 и фейсбук страницата повторно згрижување.мк, каде што можат да се најдат сите информации кои што во процес или на пример,
превод на англиски на албански, која што ќе биде дополнително ажурирана со сите новости и активности кои што се спроведуваат. Таму се наведени сите информации од месечниот надомест до стручната поддршка до видот на згрижувачки семејства, затоа што нели постојат 4 типа ако не се лажам, така. Општото згрижувачко семејство, роднинското згрижувачко семејство, кое што нели некако по автоматизам прво се обраќа кај роднините, или тие проактивно произлегуваат, тоа е исто така многу важна форма на згрижување и од пред 3 години почна и тие да добиваат официјален месечен надомест, значи роднините на згриженото дете. Останатата форма е специализирано згрижувачко семејство, најчесто нели на деца со попреченост или деца кои што поминале низ екстремен вид на травма, за нив надоместокот и стручната поддршка, обуката е специализирана. Поголема, така. Апсолутно и она што е како четврто или прво, најпрво згрижувачко семејство би било интервентното, каде што настапуваат во екстремни случаи или кога мора веднаш да се превземе детето на терен и максимум до 30 дена тоа, задржано. Тоа временската рамка е 30 дена. И тие добиваат нели посебен надоме за тоа што секако повторно е запишано на веб страната згрижување.мк. Кој град во моментот сте го ажурирале со најмногу згрижувачи или семејства кои што ја дале својата помош? Јас би сакала да пофалам неколку градови. Искрено, дури и во оние градови каде што сме сметале дека навистина се многу мали шансите да има згрижувачки семејства, ние веќе во Густивар од нула имаме 2 после кампањата, со трето заинтересирано кое што во процес да ги поднесе документите. Во Делчево имаме сега од едно нови плюс 3, во Берово имаме плюс 1 згрижувачко семејство, во Струмица и околината имаме плюс 4 згрижувачки семејства, значи секаде е различно, меѓутоа во Скопје имаме многу, добро, тоа се подразбира, нели како најголем главен град. Меѓутоа од и што претходните, нели пред самата кампања Крушево, досега и Македонски Брод имаат најголема бројка согласно жителството на згрижувачки семејства, значи нема правила дали е мал или голем градот во однос на тоа колку згрижувачки семејства има. Оно што е важно е да се шири пораката, да сите заеднички да шириме пораката на згрижување и нели граѓаните да се информираат, па доколку не денес можеби ќе станат згрижувачи за една година, две. Абсолютно. Или некој нивен пријател познат. Да, ми видов на слушалка дека толку е се разговорат, меѓутоа во овие 30 секунди само така да те прашам, дали е возможна промена на згрижувач, да речеме, од едно семејство во друго и до кога е обврската на згрижувачот поточно детето да биде во семејството, претпоставам да во полнолетство, како бројка до 18 години? Да, не би навлегувала во многу детали затоа што сепак знаен или да биде комплицирано согласно со тоа што децата се жива материја, доколку има потреба, навистина голема потреба што може да биде најразличен фактор во однос на промена на згрижувачкото семејство, некаква, може да се случи детето да премине и секако може да биде во полнолетство само доколку детето претходно не премине во друга форма, односно не се врати во своето биолошко семејство. Во случај доколку се оформат услови за тоа, биолошкото семејство нели да се врати во првобитната состојба, да се затоа што социјалните работници постојано работат и со биолошкото семејство, нели да се подобрат условите, меѓутоа има случаи кога тоа навистина не е возможно. Јасно. Драго ми е што барем ги истакнавме првите нели карактеристики за кампањата која што и понатаму се одвива. Подарака и промени живот, стани згрижувач. Потсетуваме сите заинтересирани граѓани во моментот кој што не гледате, имате прилика и можност да добиете информации на некои веќе постоечки телефонски броеви како 075-277-477. 447. Тука е 477, значи по грешка е моја напишана, и веб страницата www.zgrizhuvanje.mk. Александра, благодарам, Марко. Се гледаме понатаму. Продолжување на оваа кампања посакувам и во следната година. Благодарам за поддршката. Посакувам убав ден.